800 вреќи со ѓубре, шут и друг отпаден материјал собраа вработените од јавното претпријатие Исар во денешната доброволна еколошка акција, спроведена во близина на бањата Кежовица. Што всушност покажува акцијата? Со кое што ќе покажеме на сите како се чува и како се сака својата општина и како се чува и како се сака својот град. И се надевам дека ова ќе биде еден поттик за сите останати граѓани да ја почитуваат природата, да ја негуваат природата. Во наредниот период во план се и други слични акции, најави директорот на Исар Здравко Коцев. Имаме неколку локации кои што во моментот се навистина загрозени, како што се пределот Мирјани цркви. Депонијата ни е во една, да наречем, ужасна состојба, макар да еднаш направивме една акција и еден куп други мали депонии кои што луѓето ги направиле, ние ќе настојуваме да ги исчистиме. Само иницијативата, според вработените, нека е пример до останатите граѓани, како треба да се чува и одржува животната средина. Со оваа акција, ние како вработени во јавното претпријатие сакаме да дадеме пример како треба да се чува и негува околината. Од комуналците не изостана и потсетувањето до граѓаните, секогаш сметот и останатото ѓубре да го одлагаат во поставените контејнери.